Добро вечер. Дневник во 22 часот на Телевизија Плюс. Започнуваме со настаните на денот. Оштетен мостот на реката Липковка. Дводневна едукација на патронажните сестри за подршка на семејствата и децата со посебни потреби. Регионален надпревар по англиски во Христијан Карпош. Куманово утре игра на гости со работнички. Подкопани и оштетени бетонски столбови, распаднатата дрвена конструкција и расфрлани штици е слика од мостот на реката Липковка, по кој секојдневно поминуваат вработените во расадникот на јавното предпријатие Македонски шуми. Дел од мостот беше однесен во последната поплава и постои опасно секој ден да падне. Од предпријатието немаат начин од друго место да пристигнат до расадникот и апелираат до општината да помогне во оспособување на мостот. Расадникот на јавното предпријатие Македонски шуми остана одсечен од градот, откако поплавите сериозно го оштетија мостот на реката Липковка, која го поврзува предпријатието со регионалниот пат Куманово-Липково. Од надојдените води целосно се подкопани и оштетени бетонските столбови, па дрвената конструкција може секој момент да падне. Вработените и граѓаните кои секојдневно го користат мостот велат дека немаат друг начин да ја поминат реката, иако движењето е многу опасно. За жал тоа е единствената врска која што може да се врши комуникација и со транспортни средства. Од другата страна, тоа е све ниви се, никакви патишта и не може да вршиме никаков транспорт и приот немаме никаков. Тука доаѓаат и граѓани, купуваат садени материјал, се купуваат тука ни исто стоварище и сме на некој начин хендикипирани за работа. Денеска имаме потешко ти, не е како радници, цело да предпријатија, не можеш работеве да ги обавуваме. Се плашиме дека може би ќе дојде до таква една несакана последица, али ние мора да работиме. Ние сме го правеле, импровизација сме правеле за нас, така некако пешке да поедеме до садницеве. Прекинатата инфраструктурна врска создава дополнителни проблеми во работењето, бидејќи возилата не можат да стигнат до расадникот, па работниците мораат садниот материјал да го носат рачно на другата страна на реката. Ние мора да работиме и да ги вовуваме функциите, бидејќи саден материјал не треба. На есен исто тој саден материјал ќе треба да се изнаса за пошумување, за сите други активности. Тука не може да влезе камион по никој смисло, бидејќи луѓето рачно изнесуваат гајби, а да се наполни еден камион е многу машно. Од предпријатието кажува дека пред 5-6 години со собствени средства го изградиле мостот, откако и тогаш го однела водата. Сега немаат пари за таква инвестиција, па поднеле барање за оштета од Обштината Куманово. Но средствата што се предвидени за таа намена се минимални. Затоа апелираат да се изнадат доволно пари за поправка на мостот. Очекуваме да Обштината, како што минатата година не прогласи како ни додери до евриска награда, ни помогне и да го изградиме овој мост, се во интерес да продолжиме со работа и да произведуваме саден материјал за идеја пошумуваме околината во Куманово. Вработените и граѓаните стравуваат дека доколку поправката на мостот не се заврши што поскоро, може да предизвика нови поплави затоа што го попречува нормалниот проток на водата. Патронажните сестри од Куманово присуствуваа на дводневна едукација за подршка на семејствата и децата со посебни потреби. На патронажните сестри им беше презентиран поефикасен пристап за грижа на децата со пречки во развојот и на сочување на семејствата кон релевантните институции. Обука на патронажни сестри за подршка на семејствата и деца со пречки во развојот е дел од проектот Учиме заедно, кој денеска беше реализиран во Куманово. Програмата има цел да ги едуцира патронажните сестри за да посамоуверено и покомпетентно се грижат за децата со посебни развојни потреби и за нивните семејства. Освен патронажните сестри, во проектот се вклучени и родители на деца со посебни развојни потреби, патронажни сестри едукатори, техничари и акушери и представници на релевантни владени институции.
На семинарот се присутни 11 патронажни сестри од Здравствен дом Куманово, од поливалентната патронажна служба. Инаку, вкупно поливалентната патронажна служба од Куманово број 21 патронажна сестра, од кои што предходно во Скопје на обука беа 4, значи и сега 11, вкупно до сега 16 патронажни сестри. Се надеваме дека во иднина ќе бидат офатени сите патронажни сестри. Од досегашните искуства, патронажните сестри се задоволни од обуката, од знањето кои што го стекнуваат, од интерактивниот начин на учење, значи интеракцијата со другите представници од Центарот за социјални работи, од дневните центри за децата со посебни потреби, а секако важна е улогата на родителите кои што исто така беа гости на нашите обуки и директно не запознаа, значи со начинот на соработка и со нас и со другите институции. Присутни си гости од Центарот за социјални работи, дефектолог, исто присутни се представници од Средното медицинско училиште во Куманово. Оваа програма треба да се имплементира во рамки на постоечкиот систем за здравствена и социјална заштита и да се обезбедат соодветни ресурси со кои ќе се гарантира успешно спроведување во формалното образование за медицинските сестри. В 2012 развивме еден проект во истражување на патронажните служби во Македонија и констатиравме дека во програмата на сестрите во патронажа им недостасува едукација за рано откривање и препознавање на деца со пречки во развојот. Со УНИЦЕФ, со поддршка на Универзитетот Улстер од Ирска, направија од Северна Ирска, значи направија една едукативна програма на основа на нашето истражување, која што се состои од 9 модули и таа има цел, значи да ги обучи и припреми сестрите за да може да им помогнат на семејствата кои што имаат деца со пречки во развојот. Како да им помогне, како да се движат низ институциите, како да направи конекција со одредени служби, меѓутоа и со одредени невладени организации, разни здруженија на родители. И затоа и овој проект има наслов дека учиме ние заедно, учиме едни од други како за да им помогнеме на семејствата околу на препознавањето и раната рехабилитација на овие деца. Целта е да се обезбеди стимул за зголемени можности за обука на патронажните сестри на работното место и екстензија на редовното образование за медицинските сестри со кои ќе се офати темата за потешкоти во развојот. Семинарот е во трајање од 2 дена, а освен патронажната служба од Куманово, опфатени се и Кочани, Штип, Свети Николе, Крива Паланка и Пробиштип. Ученици од Куманово, Крива Паланка и Свети Николе учествуваа на регионален надпревар по англиски јазик, организиран од Американскиот мировен корпус. Најдобрите надпреварувачи по англиски јазик на 9 мај ќе заминат на државен надпревар во Скопје. Околу 150 ученици денеска учествуваа на регионалниот надпревар по англиски јазик, одржан во Основното училиште Христијан Карпош. Покрај надпреварувачите од Кумановските централни и подрачни училишта, своето познавање на англискиот јазик го покажа и учениците од Крива Паланка и Свети Николе. Надпреварот во спелување, Spelling Bee, е организиран од Мировниот корпус и оваа година е, да речеме, со најголем одзив надпреварот. Најпрвин учениците се надпреваруваат на училишни надпревари, па после тоа следуваат регионални надпревари и учениците кои што ќе излезат како победници од регионалните надпревари одат на државен надпревар. Англискиот јазик лесно го учат и децата од најмала возраст, бидејќи со него се среќаваат при гледање телевизија и користење интернет. Релативно лесен, мислам. Не е еден од полесните јазици, но нонстоп сме во контакт, нели, постојано. Потребен е на различни места, во филмо, гледаме, нели, филмови, песни, гледам дечињата, се помали, значи на возраст од 7-8 години, веќе имаат омилени американски пејачи. И тоа секако е плюс за нив. Тие учат некои нови збори што не ги знаат и подоцна еве гледам доаѓаат помали не прашуваат. За некои зборови се изненадуваме што ги слушале преку песните или на друг начин, на интернет, Facebook. Што од најмали години. Ученици што бараат повеќе, нели, на додатни настави, истражуваат, некои, например, некои материали им се поскратени со оглед на годините, нели,
поскратено, па во потоснешните одделенија малку учат поопширно, тие бараат уште порано. Нели, да им биде објаснето, има, да, има, бараат што повеќе знае информации. По пет ученици од 5-то, 6-то и 7-то одделение и пет ученици вкупно од 8-то и 9-то одделение ќе учествуваат на државен надпревар по англиски кој ќе се одржи на 9 мај во Скопје. Инаку волонтерот од мировниот корпус веќе година и пол е во училиштето Христијан Карпош и ги организира активностите во врска со спелување. Ова училиште преку волонтерот и професорите по англиски јазик го добило и проектот Медијатека за англиски јазик. На сајмот на отворено во Куманово денеска беше промовиран романот Бездомникот со златен часовник од авторката Верче Карамфиловска. Воедно клубот Матица Македонска го прогласи романот за книга на годината. Младата и успешна студентка Верче Карамфиловска на последниот ден од сајмот на книгата во градската библиотека го промовираше својот прв роман Бездомник со златен часовник. Случувањата во романот се во 2027 година, кога еден скопски бездомник ќе добие шанса за навидум подобар живот. После долготрајна и истрпна борба, преку една случајна средба добива шанса за подобра иднина, подобро утре, за пријателска преградка и навидум подобар живот. Меѓутоа бездомникот треба да направи многу компромиси, треба да направи многу одлуки и прашањето е колку чини еден дом и колку гревови бездомникот е подготвен да плати за да го живее оној живот кој што смета дека му е предодреден да го живее. Како што вели авторката, за кратко време по промоцијата наишла на доста позитивни реакции, а инспирација за вакво дело таа пронашла во секојдневниот живот, но од аспект на сите прочитани книги и изгледани филмови. Незините очекувања се високи, затоа како што вели самата, тие не терат повеќе да се стремиме во животот. Би сакала да ми се остварат очекувањата бездомникот да ја има во секоја домашна библиотека, би сакала да ми се остварат очекувањата да имаат прочитано многу луѓе и да ми дадат позитивни или негативни критики. За квалитетот на книгата говори фактот дека клубот Матица Македонска ја има прогласено за роман на годината, а на самата промоција се продадени повеќе од 450 премероци. Искрено сме правиле многу промоции и на македонски автори и на светски имиња, меѓутоа ваква енергија кај македонската читателска публика, да бидам искрен, никогаш не имало. Поголем интерес за романот се очекува на предстојниот сајм на книга кој ќе се одржи во Скопје наредниот месец. Двајца електромонтери од Липковско, вработени во ЕВН, незаконски извршиле замена на броила на корисници од Куманово. Тие компанијата ја оштетиле за околу 250.000 денари. Против пријавените се поднесени кривични пријави за злоупотреба на службена положба и измама. Кумановската полиција поднесе кривична пријава против 39-годишен жител на село Опае поради сомнение дека сторил кривично дело, злоупотреба на службена положба и измама, како и против 45-годишен мештан на Лопате кој е осомничен дека сторил кривично дело, злоупотреба на службена положба. Лицето од Опае во својство на електромонтер, вработен во ЕВА на Македонија, подружница Куманово, неовластено симнал електрично броило кое се наоѓало во домот на ХМ, во Куманово, за кое истиот имал пријавено дека прикажува нереални износи и имал неподмирен долг кон ЕВН во износ од околу 193.000 денари. По ова, тој извршил незаконско преместување на електрични броила и истото кое што се наоѓало кај друго лице го измонтирал во домот на ХМ, а неговото предходно симнато броило им го оставил за вградување во друга куќа, за да не платјаат повторен надомест. За извршената замена, тој примил парична надомест од 27.000 денари. Во вториот случај, жителот од Лопате ја злоупотребил службената положба на тој начин што незаконски во системот за евиденција, што се води во ЕВН на Македонија, ги симнал матичните податоци на еден потрошувач и ги впишал податоците на друг, без соодветни документи. Со ваквите действија, пријавените го оштетили ЕВН на Македонија, подружница Куманово, за износ од околу 222.000 денари. Царинската управа на Македонија деновиве запленила мотор марка Хонда во делови. Деловите биле откриени при контрола на македонски автомобил пријавен за влез во државата на граничниот премин Табановце автопат. Според соопштението на царината, возачот доаѓал од Италија и за царинска контрола пријавил само личен багаж. При извршениот преглед на возилото во багажниот простор, од покриен со патни торби и завиткан во црна најлонска кеса, бил пронајден непријавениот мотор. Освен ова,
мобилните царински тимови запленили повеќе од 600 пиротехнички средства при контрола на македонски автобус што сообраќал на релација Дортмунд-Охрид, пријавен за влез во државата на граничниот премин Табановце-Автопат. Непријавената пиротехника е пронајдена во патна торба и собственост на македонски државјанин, патник во автобусот. Ученички од основното училиште Магдалена Антова ќе учествуваат на државен натпревар во футсал, кој ќе се одржи од 14 до 16 мај во Скопје. Женската екипа веќе се подготвува со редовни тренинзи во спортската сала во населбата Карпош. Женската екипа во футсал од основното училиште Магдалена Антова деновиве се подготвува за државниот натпревар во Скопје, откако претходно освоија прво место и на општинскиот и на регионалниот натпревар. Државниот натпревар ќе се одржи во мај, сега оваа година, 2015, од 14 до 16 мај во Скопје. Тука ќе земат учество од 6 до 8 екипи девојчиња, истовремено тоа ќе биде и Олимпијада. Нова Олимпијада ќе земат учество, значи ќе учествуваат сите учесници од сите спортови, тука ќе бидат застапени футсал, машки, женски, потоа ракомет, одбојка, кошарка и фудбал. Па полека се подготвуваме, мислам дека ќе биде се во ред и се надеваме дека ќе освоиме прво место. Тренинзите се одржуваат во спортската сала на училиштето, која беше изградена пред 5 години. Имамо тренинзи, одржуваме редовно тренинзи, напредуваме. Напорно ли е? Па сега за кога како, кој како навикнал, али не е многу. Колку време тренираш, еве? 3 години. Во прво почнав во ЖФК Речица, па во Побера, во ЖФК Побера. Освен футсал, учениците од Магдалена Антова тренираат и кошарка, ракомет, фудбал и атлетика. Речиси во сите дисциплини покажуваат одлични резултати. Со разлика од 15 поени, кумановските кошаркари викендов извојуваа победа над Кожув. Наистакнати кошаркари на мечот беа Урош Луковиќ, Вукашин Мандиќ и Саша Аврамовиќ. Куманово утре ќе гостува на теренот на Работнички. Кошаркарскиот клуб Куманово со резултатот 82-67 успеа да извојува победа наспроти Кожув на надпреварот кој се одигра во сабота во Кумановската спортска сала. Кошаркарите на Куманово покажаа многу подобра игра по надпреварот на кој беа поразени од Карпош Соколи. Резултатот во првата четвртина беше изедначен, а Куманово си обезбеди победата во втората четвртина во која го превзема водството со резултатот 30-7. По овој надпревар, кошаркарскиот клуб Куманово има поголема шанса за пласман во најдобрите 4 екипи во Суперлигата и учество на плейоф. Наистакнати играчи на надпреварот беа Урош Луковиќ, Вукашин Мандиќ и Саша Аврамовиќ со по 16 поени. За Кожув со по 13 поени наистакнати беа Владимир Брчков и Алексеј Нешковиќ. Страшо Тодоровски, тренер на кошаркарскиот клуб Куманово, изјави дека за утрешниот надпревар против Работнички публиката може да очекува изненадување во играта на кумановските кошаркари. После поразот од Карпош Соколи екипата ни беше падната и за 48 сати моравме да ја дигнеме. Не очекува овака лесен надпревар, но мислам дека со попаметно водење од Карпош Соколи извојуваме, за нас се чини многу лесна победа која може да се каже дека не е лесна, како се земе во обзир дека екипата на Кожув има 8 странци. Одиграат ја нешто слабо, ние го поправиме скокот, имаме фантастичен процент за 2 поена и така извојуваме на една важна победа. Па добро, свакако да е многу битна победа на домаќен терен у Суперлиги поготово, поготово затоа што тоа био Кожув кој е био конкурент за тоа, за тај улазак у плейоф. Ништо, наставувам у том ритму. Остае жал за утакмицом против Карпоша у Скопје, каде сме имали победу 35 минута. На крајот сме испустили тоа, али мислам дека ќе му вратите тоа негде у наставку такмичи. Биќе тоа е најтеже гостување, веројатно, у после МЗ, можда чак и теже од МЗТ-а у овој Суперлиги. Ништо, идемо да играмо со нима, мислам да можемо да ги победимо и да остварим ту победу која би нас сигурно оставила у 4 за плейоф, а можда и више, друго или друго место. Кошаркарскиот клуб Куманово утре гостува на теренот на Работнички. Надпреверот ќе започне во 19 часот со директен пренос на Македонската радиотелевизија. Здружението на пензионери од Куманово одржа пролетен крос во Соколанскиот парк. На најдобрите им беа врачени дипломи. Пензионерите два пати годишно одржуваат крос на пролет и во есен.
Мирко Цветковски и Јасмина Тодоровска победија на пролетниот крос организиран викендов од Сдруженијето на пензионери од Куманово. Ова воедно беше и подготовка за општинскиот надпревар кој допрва ќе се одржи. Времето не послужи, малце вчера беше топло, па викам малце ние постари така, меѓутоа денеска беше времето добро, супер, напорно малце, али добро. Битно да се учествува така, да сега некој мора да биде прв, некој заден, али поентата е да се учествува во ова се. До сега имам учествувано на две републички спортски пензионерски игри. Имам добиено и бронзана и сребрена медала во дисциплината фрлање на джуле и трчање на 60 метри за жени до 60 години. Инаку подготовки имаме секојдневно во понеделник и четврток тука на атлетската стаза во Средното училиште Наце Буѓони. Редовно тренираме, затоа и сета атлетска секција, поточно незините членови, редовно се враќаат со диплома. Комисијата за спорт, рекреација и одмор на најдобрите им додели дипломи. Присуствува повеќе од 25 души, од кои 18 мажи и 8 жени. Сметам дека за успешен е извршен овој денешен пролетен крос и така да ќе биде како традиција секоја година. Освен во атлетика, членовите на Сдруженијето на пензионери од Куманово покажуваат извонредни резултати и во шах, стрелаштво, домино, тегнење, јаже. Сдруженијето број околу 13.000 членови од Куманово, Старонагоричане и Липково. Во Куманово времето денеска беше сончево и умерено облачно, дуваше слаб југоисточен ветар. Максималната температура се движеше до 24 степени, а минималната до 8 степени Целзиусови. За утре се најавува умерено облачно време со дожд. Минималната температура ќе биде до 11 степени, а дневната ќе достигне 23 степени Целзиусови. Ќе дува јужен ветер. Ова беше последната информација во дневникот во 22 часот. Ви благодарам на вниманието и имајте пријатна вечер.